Трагајќи по архивите на медиумите во изминатите две децении, евидентно е дека политичките гарнитури ги менуваат само позициите, но реториката останува иста. Кога се во опозиција, критикуваат за корумпирано правосудство, криминална власт и заробени институции. Кога се на власт, најавуваат одлучна борба против криминалот и Сваровски судството и нулта корупција. Ова мора да престане веднаш. Правосудството мораме да го прочистиме од нечесните судии и обвинители, за да можат чесните и професионалните непречено да ја обезбедат правдата која ја чекаат граѓаните. Последниот извештај за напредокот на Република Северна Македонија во Европската Унија, премиерот Заев го нарече најпозитивниот извештај досега, откако сме држава кандидат за членство, а тоа е 14 години, со чиста препорака на Европската комисија за почеток на преговорите за членство. Во делот за правосудството и борбата со криминалот пишува дека е постигнат одреден степен на напредок, но ако однадвор со шминка се прават корекции на правната држава, одвнатре системот е трул и потребна е генералка, односно вистински реформи. Токму оние судии и обвинители кои што работеа и досега во изминативе години, кога во меѓународните извештаи беше констатирано дека се работи за заробена држава, заробени институции и заробено правосудство, на истите лица, значи истите човечки ресурси во овој момент работат и судат, така што неопходно е да се преиспита за дел од нив можеби нивното назначување и именување на тие функции, за дел од нив да се преоцени нивното работење. Во секој случај неопходно е да се превземат мерки не само во поглед на унапредување и подобрување на регулативата, туку и на човечките ресурси во институциите. Првиот човек на јавното обвинителство, Љубомир Јовески, е на став дека треба да има филтрација во овие институции, но клучното прашање е кој и како ќе го спроведе. Ветинг само заради ветинг не е потребно. Многу треба прецизно да се постават тие прашања кој ќе го врши ветингот. Дали во рамките на тој процес ќе има определени политички влијанија. Ако се спроведува таква некоја проверка на судиите и на јавните обвинители, тоа мора да биде од непристрасни експерти кои првенствено ќе имаат задача во делот на извршувањето на нивната дотогашна работа, во делот на примената на законите, во делот на интегритетот на луѓето кои што ќе бидат подложни на проверка и единствено само во тој контекст тие податоци би биле релевантни. Ова се првите луѓе на институциите кои имаат мандат да го гонат криминалот и корупцијата. Сите велат дека прават максимални резултати согласно условите во кои работат, а условите се далеку од идеални. Низ годините во владата и институциите изготвени се стотици и стотици стратегии и кампањи, направени се комисии, оперативни тимови, но и натаму земјава е на 93-тото место според степенот на корупција, во друштво со Косово и Монголија. Новиот состав на Антикорупциската комисија беше избран во февруари. Во изминативе 9 месеци комисијата отвори повеќе предмети за непотизам, судир на интереси, финансиски злоупотреби, а поведе постапки за испитување на имотната состојба на девет функционери. За дел од предметите Антикорупциска има надлежност да утврди одговорност, но дел ги препраќа на натамошно постапување во други институции. Нејзината работа е условена од функционирањето на други институции, кои треба да ѝ бидат логистика со документи и информации. Јас сум задоволна заради тоа што во главном институциите го почитуваат законскиот рок за доставување на документите од 15 дена. Меѓутоа, не сум задоволна од бавноста на решавање на нашиот проблем со преселување, со инсталирање на опремата и со поврзување со овие 17 институции за кои што законот ни дал надлежност да бидеме поврзани. Кога тоа ќе биде целосно функционално, тогаш нема да имаме потреба од чекање документи од институциите, туку на моментална основа ќе имаме размена на податоци, тогаш ќе бидеме навистина поефикасни. Во институцијата работат 22 луѓе, што не е ни половина од предвидените 50 со систематизацијата. Оваа година има буџет од 578.000 евра, а во 2020 антикорупционерите ќе добијат 735.000 евра. Сега сме во фаза кога го подготвуваме правилникот за систематизација. Планираме тоа да го завршиме до крајот на годината, можеби порано, ќе видиме како ќе ни одат работите. И следната фаза е понатаму доекипирање, меѓутоа ќе не пресретнат изборите, така што реално доекипирањето ќе почне со почетокот на втората половина од годината, после јуни. До Јавното обвинителство доставени се шест случаи за натамошна истрага, меѓу кои е и за градоначалникот на Сарај, за кој бараат кривично гонење за дивите платформи на Матка. Ивановска вели дека соработката со Јавното обвинителство засега е добра и дека добиваат повратни информации до која фаза се нивните предмети, но досега за ниту еден нема обвинение. Во октомври, Антикорупциската комисија почна процес за изработка на Национална стратегија за спречување на корупцијата 2020-2024 и најави кампања која ќе се спроведува под мотото „Со ум во антикорупциски бум“. Арафат Муареми на чело на финансиската полиција од јули 2017 година и вели дека е задоволен од постигнатите резултати. Ако во 2017 со нивните истраги утврдиле штета на државниот буџет од 8.130.000 евра, во 2018 со поднесени кривични пријави таа се зголемува на 48.780.000 евра, а годинава, заклучно со октомври, откриле финансиски криминал тежок 146.340.000 евра. За оваа година од вкупно поднесени над 40 кривични пријави, се отфрлени, од тоа што е доставено од Јавното обвинителство, се отфрлени само три кривични пријави од Управата за финансиска полиција, што не е некоја голема бројка. Тоа покажува на самото дека резултатите од преземените предистражни дејствија од страна на Управата за финансиска полиција даваат резултати и тие се прифатени од страна на Јавното обвинителство. Во 2019 година буџетот на оваа институција беше 848.000 евра, а во 2020 ќе биде 1 милион евра. Вели дека е доволен за да се покријат трошоците за да работат ефикасно. Пред неполн месец дена примивме нови кадар, кадар со искуства кои што сега почнуваат и да си влезат и во државните институции, кои што работеле на приватниот сектор, тие ни се многу битни, кои што знаат и надвор како функционира, нели, системот, а не да бидат од самото државите, нели, од државните институции, кои што не ги гледаат како е сликата надвор и како функционира системот, државниот систем. Подобро е тие да, барем мојот став беше дека подобро дел од тие да дојдат од надвор и да ги кажат своите искуства како, односно се гледа од надвор како функционира државните институции. Но колку финансиската независност гарантира професионална независност? Значи, не може да каже дека нема притисоци, односно притисоци не постојат такви, меѓутоа заинтересираност на предмети секогаш постоело и ќе постои. Меѓутоа, доволно е да знаеш начинот како да ги дистанцираш тие личности и за да нема преченост на водење на предистрагата. Тоа, мислам, со успешност го тераме, така да не верувам дека има некој притисок, како што го кажувате, дека нешто ќе се стопира. Љубомир Јовески во обвинителството дојде пред две години и го наследи Марко Зврлевски. Обвинителот тврди дека досега на неговиот телефон немало повици од кабинети на функционери или бизнис кругови, но од друга страна, искрен е дека резултатите од работата се далеку од очекуваните. Па мислам дека во овие две години обвинителството покажа напредок во делот на извршувањето на неговата функција, со тоа што од почеток се залагав јавнообвинителските одлуки да се носат во рамките на обвинителството и политиката да ги држи понастрана рацете од обвинителството, но ако барате сосема искрено, во овој период обвинителството не може да покаже поголема ефикасност во делот на работењето, со оглед дека значително е намален бројот на обвинители и припадници на јавнообвинителската служба. Во моментов во државава има 172 јавни обвинители, а потребни се 251. Со години во Крива Паланка нема обвинител, во Ресен има само еден, во Скопското обвинителство недостасуваат повеќе обвинители, исто како и во Гостивар и Кичево. Освен недостиг на кадар, обвинителството не може да се пофали и со финансиска независност. Во 2019 од буџетот добиле речиси 14 милиони евра, а следната година 1 милион помалку. Па, обвинителството може, ако сакате, наједноставно да се одговори дека не е финансиски независно, со оглед дека тоа буџетот го одобрува најпрво, прави предлог на буџетот Министерството за финансии, потоа владата го утврдува и потоа на седница на Собранието на Републиката. Секогаш нашите буџети или побарувања во буџетите биле на еден или друг начин значително смалени и мислам дека во наредниот период обвинителството треба повеќе и поупорно да работи во делот на неговата финансиска независност. И Јовески, исто како и Муареми Ивановска, нема замерки на соработката меѓу институциите. Вели дека кога има основа постапуваат по наодите на ревизорските извештаи на државниот ревизор, отвораат случаи врз основа на кривични пријави од финансиската полиција или пак предмети од антикорупциската комисија. Но ако овој синџир функционира, тогаш зошто ниту еден функционер од првиот ешелон во сегашната или поранешната власт не е во затвор, ниту пак останал без нелегално стекнатиот имот? Прашања на кои засега одговор треба да се бара во ветингот на судиите и обвинителите. Владата во август формираше уште едно тело, кое го нарече Оперативен тим за борба против корупцијата, на чие чело е министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. Со оваа одлука владата покажува силна решеност да не запре борбата против криминалот и корупцијата како стратешка определба. Оперативниот тим е целосно подготвен да се стави на располагање на јавното обвинителство и на судовите во остварување на нивните законски обврски, соопшти од владата во август. Досега јавноста не слушна ништо за операциите на овој оперативен тим, ниту пак има одговори и одговорност за тоа како успеа поранешниот премиер Никола Груевски да избега во Унгарија, зошто предметите на СЈО застаруваат и немаат судска разрешница, и дали во затвор ќе заврши некој функционер од претходната или од сегашната власт.